20 дена за првиот и 10 дена изборна кампања за вториот изборен круг. На локалните избори во Македонија во вториот круг ќе се знаат градоначалниците во дури 6 општини во регионов. Во Тетово, битката ќе се води помеѓу Теута Арифи од Дуи и Сади Беджети од Демократската партија на албанците. Во Гостивар продолжуваат со изборната трка Руфи Османи од Националната демократска преродба и Невзат Бејте од Демократската унија за интеграција. Во Јегуновце, на избирачкото ливче, ќе се најдат Дарко Блажевски од Сојузот за иднина и Тони Коцески од ВМРО-ДПМН. Во Барвеница, уште една трка, меѓу Стојан Тодоровски од ВМРО-ДПМН и Енвер Пајазити од Демократската унија за интеграција. Во Тејарце, трката продолжува помеѓу досегашниот градоначалник од Дуи, Исен Асани, и кандидатот на ДПА Рухани Лази. Истите партии, но со своите кандидати, Байрам Кадрија и Исен Шабани, треба да го добијат градоначалникот во Врапчиште. Вториот круг на гласање се одржува во рок од 14 дена од денот на завршувањето на првиот круг на гласањето, односно на 7 април 2013-та. Изборната кампања, јавното собирање и други јавни настани организирани од страна на организаторот на кампањата, јавното истакнување на плакати, изборно медиумско представување, дистрибуирање на печатени материјали започнува веднаш по објавувањето на официјалните податоци од Државната изборна комисија и трае до 5 април 2013 година на полноќ. По првиот изборен круг во регионов се познати имињата на тројца градоначалници. Се работи за старо-нови раководства и тоа во Боговиње Хазби Идризи од Дуи, во Желинов Атмири Заири исто така од Дуи, а втор мандат обезбеди и досегашниот градоначалник на општина Маврово Ростоше Мукрем Мехмети, кандидат на ВМРО-ДПМНЕ.